го разгледувавме проектот за изградба на фекална канализација во населеното место Игуновце. Сакам да истакнам дека владата во соработка со Европската инвестиционна банка за општина Игуновце обезбеди 380.000 евра за изградбата на фекализационната мрежа во Игуновце. Потребни се 330.000 евра, проектот е во финална фаза. Треба да се доработи уште мал дел од електриката и очекувам негде кон средината на втората половина од оваа година да започне и физичка реализација. Треба некаде околу 6 до 9 месеци истиот проект да се реализира, така да во 2014 година објективно населеното место Игуновце треба да има канализационен систем, бидејќи во моментов граѓаните користат пред се септички јами. Тоа на некој начин ќе го подобри квалитетот на животот на граѓаните, но исто така ќе подобри, ќе има подобрување во делот на заштитата на животната среда. Разговаравме за проектот фекална канализација за населено место Игуновце, проект кој заеднички го работиме веќе повеќе од една година. Проектот ни е во завршна фаза, за него имаме обезбедено финансиска конструкција преку Европската инвестициона банка. Овој проект е вметнати во програмата за Општина Игуновце во периодот 2013-2017 година. Меѓутоа, овој проект очекуваме да биде реализиран уште во првата година од наредниот мандат и навистина со заеднички напори, со соработка помеѓу владата и општината може многу да се направи и само со една конструктивна работа, со квалитетна работа, со стручна работа на терен, бидејќи се работи за капитални инвестициони проекти, како што се канализации, водоводи, патишта, може да се има резултати, да се има дела. Продолжуваме со развој на општина Игуновце и понатаму и очекувам дека и во наредниот период министерот Јанакијевски, Министерството за транспорт и врски и понатаму ќе се грижи за руралните средини и со конкретни дела и со конкретни проекти владата ќе допринесува за развој на секоја наша општина, па и на општина Игуновце во наредниот период.